пратениците да се изјаснат дали се заапсење на Мијалков или го поддржуваат неговото бегство. Бараат од Алтернатива и Алијанса за албанците, кои денеска поднесоа интерпелација за министерот Оливер Спасовски во собранието. Причина е бегството на Мијалков, за кое се убедени дека е поддржано од власта. Бараат и од председателот на собранието итно да свика седница со оваа точка. Такво бегство не може да се случи без помош на некој од власта. Во овој случај можеме да кажеме дека никој не може да биде најодговорен за ова, освен првиот полицаец на ова држава, министерот за внатрешни работи. Без разлика дали он го придружувал, дали он организирал придружба, дали ги затворил очите или спиел во времето кога он заминал, тој треба да биде одговорен за тоа. За нас посебно име на ова одговорност е Оливер Спасовски. За ВМРО ДПМН не е доволна оставка од Спасовски, најавија дека ќе бараат гласање на доверба на владата, бараат формирање на експертска влада до локалните избори кога би се одржали и вонредни парламентарни избори. Дозволија да им избега пред очи затоа што така се договорија. Оваа криминална коалиција функционира вака поради заробените институции. Одговорност од сите кои намерно, ненамерно или од незнаење направиле пропуст или може би свесно му овозможиле на Мијалков да избега, побара и коалициониот партнер во власта Павле Трајанов. Подсетува дека најголемата одговорност за нефункционирањето на системот и на безбедносните структури ја има владата. Доколку има основа за политичка одговорност, таа треба да се понесе, а тој лично ќе стои за тоа без оглед за кого се работи и на која позиција е во моментов. Од ДУИ не сакаа да коментираат за случајот и му оставаат простор на институциите да им дадат одговор на граѓаните.